кои сметаат дека тоа е СДСМ. Во однос на оценката дали ВМРО-ДПМНЕ ги исполнува своите ветувања дадени кон граѓаните, 55% се изјасниле позитивно, а 21,9 негативно. На прашањето дали сметате дека доколку дојде СДСМ на власт ќе ги исполни своите ветувања кон граѓаните, само 16,7% одговориле со да, а дури 61,6 дека не веруваат во ветеното на опозициската партија. На прашањето за кој од кандидатите ќе гласате на претседателските избори, 29,8% од анкетираните го посочиле кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и актуелен шеф на државата Ѓорги Иванов, 16,2% кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски, 6,9 Илјас Халими од ДПА и 2,1% Зоран Поповски од ГРОМ. Телефонската анкета е спроведена на 1430 испитаници со цел да ги утврди перцепциите на македонските граѓани кон политичките партии и нивните лидери во Република Македонија, како и претседателските кандидати. Во истражувањето кое било спроведено